Цените вртоглаво растат, но што се случува со платите? Како граѓаните опстануваат со минималната плата? Работниците и синдикатите бараат минимална плата од 500 евра. Тоа го нарекуваат суштинско за достоинствен живот, но во моментот таа изнесува 367 евра. Дури и ако двајца возрасни заработуваат минимум, тие не можат да си дозволат половина од основните потреби. Компаниите велат да на повисоките плати, но само ако даноците останат исти, а владата посредува и чека консензус. Планираното законско зголемување во март нема да направи никаква разлика, велат познавачите на економските состојби. А што вели статистиката? Потрошувачката кошничка сега е околу 63.000 денари, 6.000 повеќе од минатата година. Во меѓувреме, само трошоците за храна бараат речиси цела минимална плата. Без вистински промени и договор меѓу засегнатите страни, македонските семејства ќе продолжат да преживуваат, заклучуваат граѓаните. Повисоката минимална плата не е само барање, таа е неопходност за опстанок.